ne sum nekoj Gary Cooper, ja sum Jovo Sufler Super. Аплаузот е најголемата награда за еден актер. Петре Прличко е еден од актерите за кого аплаузот од неговата публика, од нас, никогаш нема да згасне. Затоа, јас нема да зборувам многу за Петре Прличко, бидејќи знам малку. Меѓутоа, има човек кој знае многу. За неговиот дедо, во продолжение, Игор Џамбазов. Игор, Петре Прличко несомнено е лик кој што особено кај оние генерации кои пораснале на некој начин со него, не може да не го знаат. Меѓутоа, ете, како дојде времето, има и можеби личности кои што не го знаат. Што го прави толку голем во однос на творењето, Петре? Па еве што го прави. Околу 100 играни филмови, преку 40 телевизиски серии, над 10.000 театарски изведби во кариерата во театрите ширум Балканот. Само неговата легендарна сомнително лице, каде што го игра Јеротије Пантич, кој јас имав среќа во неговиот костим да го одиграм после не знам колку години, е има играно преку 1000 пати. Значи, еве ти ги фактите што го прават уметник кој несомнено оставил огромна трага и целата таа негова генерација, никако не сме да го забравим, Илија Џувалековски, Тодорче Николовски, професорот Илија Милчин, Предраг Дишљенковиќ, тој е еден од најстарите, на 100 години умре Чичко Прешо, кои беа активни и витални до последниот ден од своите животи, а ги поминале и Прва светска војна, и Втора светска војна, и комунистичка Југославија, и тука некаде сите се предадоа, пред да им се оствари таа желба да бидат во слободна Македонија, како што ви кажате. Перисам Алексиш, од кај произлегува? Леле, тогаш било многу модерно, актерите, особено патувачките артисти, да имаат свои уметнички имиња. Формил својот прв патувачки театар, приватен, бидејќи тој прво околу 8 години бил во патувачкиот театар на најголемиот српски актер Михајло Лазич. Значи, он киднал од дома на своји 5-16 години, ноќта, и не само што киднал со нај, туку земал и многу важни работи од куќата, го понел со себе зидниот часовник преубав, кој бил потребен за некоја представа. Тепихот, чајници, се што е потребно за во театар, точно. И избегал, едноставно избегал. Околу 8 години бавно напредувал во тој патувачки театар на Михајло Лази, затоа што таму тргуваш од почетокот. Прво ќе носиш вода, ќе им купуваш цигари или ќе им виткаш на големите актери, па подоцна ќе ти дозвола да бидеш малку реквизитер, да се грижиш за тоа што се појавува на сцената како ситна реквизита, па може би еден ден инспециент, па ќе ти дадат помали улоги и тука се родил Петре, кога дошло време да добива и по некоја помала улога и они сфатили дека он е многу поталентиран од овие околу кои трчка како некој слуга, разбираш. Му даваат шанса, тој ја искористува и после само неколку години од овие моменти тој веќе и пред представата и после представата ги пел своите популярни врапчиња, тоа биле песнички кои на гитара ги свирел, едноставни песнички кои ги смислува малте не во моментот и се однесувале и на луѓе кои се присутни во публиката. Замисли истото тоа што јас го правам сега после 100 години, да речеме. Истото тоа, ама генот, ген нема бегање. И 39-та година, и тогаш сон на секој актер било да те приме у Српском народном позоришту, тоа е ово позориште, сада су нај, каде смо ми, било е старо српско позориште кое се срушили после овог земјотреса у Скопје, што е био. Затоа и намерно избрано тука, не е случајно. Да, го примаат тука, 1939 година, и он целата Втора светска војна ја поминува играјки во театар. Па денес ке чуеш некои од тие од други планети што пишуваат по социјални мрежи. Петре Прличко работел за бугарската држава, бил бугарин, он играл во бугарскиот театар. Не, он бил уметник
што толку сакал да игра во театар, што и на кинески да требало да игра, и на ѓаволскиот јазик да требало да игра, тој е Кирил. Тоа било преживување, борба за живот било тоа. Но, тоа не им се допаѓало на овие што се збирале по планините партизаните. 44-та последна представа во бифето, овде, овдешното. Двајца што ги пратил командантот од озгора, ги седнале него и Тодорче Николовски, они кумови уште тогаш. Им рекле, имате 24 часа, се качите во партизани. Ако не се качите, кога ќе се спуштиме во градот, вие први... Први сте. Први ноќ стрела како? Истата ноќ, Чичко Тодорче имал циндап мотор во тоа време. Стар, како во Алан Форд, со онакво седиште, грумф, што вози, дедо ми ова, и тргнале на Скопска Црна Гора, и таму некаде кај Мирковци или кој е таму село, моторот откажал и од тука пешки отишле, 44-та година, че преја заврши војната. Веднаш се приклучиле кон партизанскиот театар Кочорацин, кој се формирал таму непосредно по трагичното негово загинување, кој е подосна прераснува фактички во македонскиот народен театар. Иден твореца Илија Милчин, кој бил единствениот, кој бил поткован, кој бил образуван, кој имал глумачки афинитети, способности, имал убав глас, добро изгледал и бил магот во тоа време на театарот. Куршум за мене, куршум за тебе, ваша милост. Ха? Братска поделба. Господин Кочо Рацин, се морам тука да се навратам во едно интервју на Петре Прлишко, веле зборува за односот со Кочо Рацин. И кажува дека меѓусебно си ветиле дека некогаш ќе успеат да создадат театар. Да. И тоа се случи, меѓутоа, за жал, да. Рацин не дочека. Тие се израснати на неколку десетини метри на Којник, во Велес, а во една прекрасна емисија на Хрватската телевизија, направена уште додека дедо ми беше витален и подвижен, ја раскажува целата таа случка и целото детство, како со Коста Апостолов, Солев, ги играле сите можни детски игри, како краделе дудинки и така натаму. Тоа е едно од најплодните места во Македонија во смисла на произведување на ликови, кои оставиле запис во македонската, да не зборуваме за гимиджиите, да не зборуваме. Велесе посебна приказка. Јас кога сакам да се пошегувам со Велешаник, кај си Велешаник? Ја не сум Велешаник, јас сум Којничанец, да се разбере. Да, ова е неговиот костим од таа легендарна сумнително лице, кој тој ја играше 40 години. Истата улога. Тој многу редко ја менуваше телесната тежина и ова е костимот што првпат го облекол 49-та и го носеше до 86-та-7-та, која последен пат е одиграно сумнително лице. А па кога јас, кога ние правевме ремейк, што викаат младиве на сумнително лице пред 10 години во истиот театар, во мојот театар, ми направија костим кој беше потполно ист како овој во сеќавање. Играв со неговата перика, со неговите зулфи. И мора да признаеш дека тоа не е секој дневно нешто. И пресрекен сум што ми се случи, па се поклопи и неговата награда која јас ја добив. И онака се... Мислам дека нема друг таков момент во светот. Дедо ти бил горд. Да, би бил. Ја мислам дека би бил. Игор Джамбазов, туку заради тоа што умееш многу вешто, многу моќно и многу народски да придобиеш. Да, ама тој беше шампион во оваа дисциплина и среќен сум што покрај талентот за театар го имам и тој талент знам да се социализирам. Има и државата да разговара со мене насамо, а државата е поважна. Ајќе ве викам, де, ајќе ве викам. Излези, де. Излези. Излези, чумо сама. И сета. Какво е чувството од оваа дистанца да учествувате во заедно со Петре Прличко во екранизација на, би рекол, едно од најкултните, најубавите лектири, роман за деца, Волшебното самаче, каде ти ја имаш логата на Трајче Дрварче. Да, а мајка ми ја игра мајка ми. А он го игра дедо Ефто. Да, и тоа е случката за која секојаш раскажувам и со гордост и ќе раскажувам дур сум жив. Нема друг таков случај на светот, да знаеш. Дори ни Даглас Фемили, сите три генерации,
Па не сум сигурен дека не им се десило. Нема на вистина. Еве барем во блиското соседство на вистина нема. Имаме актери што имаат синови и ќерки, актерки што имаат и внуци, но јас имам таа среќа барем еднаш двапати во животот да играм заедно со нив и тоа е посебно чувство, незамеливо. Ракија има и дома, ама куќа без газије, без сол, без сапун, тоа ти е куќа натркала. Дорчо мој, конче бре, убаво. Како на Балканот тебе, кон Србија, успева да влезе во библиографиите на големите ликови кои што ги имаат и да создадат филм на филмско платно дело кое што барем одблизу би го отсликало животот и делото на некои нивни актери. Кај нас, зошто не го имаме тоа? Петре Прлиш, не, покрај Петре Прлиш имаме многу други. Меѓутоа да речеме, заслужува ли Петре да... Добро, тоа е еден од тие петмина, шестмина кои беа обожувани и ценети и во бившата држава. Значи, дедо ми Петре е добитник на највисоката награда која Тито лично доделуваше, Авној, наградата Авној. Секам дека тогаш наводно кај него дома дојде цела делегација од Централниот комитет да јадат, да пијат, да му ја доделат, да се дружат со него. Два пати беше гостин кај Тито, правил муабет со него, Тито го прашувал: а како то друже Прличко, како сте басили онај камен, јел био од стил опора? Па ние био е прави и он тоа со опора, скажу, средбата со Тито. Он беше многу интересен човек, а недоволно образуван на времето, затоа што избегал со театаров на 5-16 години, писмен, ама необразуван. И што ти е театарот, каква школа на живот, од еден полуобразован Шнајдер, оти дедо ми бил Шнајдер за најето, тој му бил, он станува човек што, учејки ги своите улоги, ги чита најголемите светски класици и низ нив го учи и јазикот, го учи и театарот, и он некаде на моји години веќе беше врвот во театарот. Разбираш? Сега, него сакаа баш многу овие што беа трагичариве, нели, поднаводници, сериозниве глумци, но јас ти гарантирам дека дедо ми Петре во секој време можеше да го одигра тоа што го игра тие. Но тие никогаш не може да го одигра тоа што го играше дедо ми. Тоа нив ги болеше, они со по два факултета. Yeah. Дедо ми со незавршена гимназија. Така. Се постоела таа дискредитација. Па, постоела, ама дедо ми секогаш ја вртеше на шега. Колку што они беа посериозни, он се повеќе се па може би заради тоа уште живее неговото име, ќе живее понатаму. И да знаеш, но јас иако сум негов внук, секогаш кога ме прашуваат за него, а може би вечерва го направив тоа, не пропуштам прилика да го спомнам Илја Джоволековски, Илија Милчин Тодорче Николовски. Се како да ви кажам, Нада Гешовска. Значи Мели Бошкова, да не правиме муабет, значи тоа е историјата на македонското глумиште. Тоа што овие младиве сега немаат концентрација повеќе од 15 секунди да гледаат видео зашто така ги научија сторињата на Инстаграм, не може тоа ни повеќе од 2-3 минути, не може да гледаат. Дури и куси форми. Еве и ова интервју ќе им стане досадно. Таква генерација се, 21 веке. Ние сме од тие што живееа 3 на сат. Добро, јас бев еден од тие што излезе од колосек од 3 на сат, се качив на тој брзиот воз, па си се вратив на стариот колосек, каде што секогаш е најпријатно и најубаво. За Петре имам... нема толку медиумски простор за да, со кој би можело да се пренесе неговата библиографија. Ние многу малку знаеме за него, но зошто е важно да се зачува ликот и делото на нас? Па, еве, од неколку прости причини. Прво, сега те прашувам зошто? Затоа што има генерации како мене и пред мене кои што ја губат реалноста со она што е вредно. Мисијата што тој ја имал, прво кон себе како уметник, второ кон околината. Знаеш, човек што сака да ги расположи, да ги насмее луѓето, да ги внесе во друга димензија, барем за момент, тој заслужува да биде среќен. Тој човек заслужува луѓето да го памтат поубаво. И сега ќе ти кажам дека мојот дедо, кога беше популарен, не беше популарен од Инстаграм, Фейсбук и од телевизија, не постоеле тие работи. Само од театар и од филмовите што ги снимале неколку годишно. И ќе се сложиш дека за тоа треба да имаш ептен аура, онаква, огромна, и да ги прибираш вака како некои буда, нели, тие што те обожуваат околу себе.
Повторувам, целата таа генерација неизбришливи траги. Ова го створиле тие, јазикот со кој зборуваме сега го профилирале тие, театарот е многу заслужен за профилирањето на македонскиот јазик на поубаво. И Чичко Блаже Коневски често доаѓаше во театар и на премиери, понекогаш сакаше да гледа и проби, он сакаше да го слуша јазикот кој се модернизира, кој ги прифаќа. Он своевремено работел тука. Апсолутно, знаеш дека германците на 5-6 години издаваат нов речник. Има стари зборови што не се користат, имаат нови зборови. Така се одржува тоа, веројатно така. Во еден небрзан разговор ми го спомна прстенот, зашто се сместа Е, овде ќе замолам после да го снимите тоа што ние како семејство. Поточно мојата покојна баба, неговата втора сопруга, Нада Стојковска, која всушност беше и суфлерка овде во театарот, го подаривме сето тоа на национална установа, на Македонскиот народен театар. И да ти кажам дека публиката знае да појде таму и да ги гледа. Таму ќе видите се. Сега малце се преуредува овие работи, но знам дека има од неговите трски со кои фаќеше риба, до неговите лулиња, до карти за играње и до разни награди и признанија, од кои таму највредно е, и би сакал тоа убаво да го снимите, еден прстен, тоа е наградата Бранко Гавела. Бранко Гавела е еден од најголемите казалишни чимбеници во Хрватска, значи он е на ранг на Илија Мелчин кај нас, на Димитар Кјостаров кај нас. И дедо ми Петре е единствениот странец што ја добил таа награда и мора да признаеш за една Хрватска која е, кај што се мајстори за театар, поготово за опера, балет, за денс театар. Дека баш убаво звучи дека твојот дедо добил во една таква држава единствен странец што ја добил. И ќе ве замолам да го снимите. Тоа е тука од отворањето на таа изложба, односно од отворањето и реновирањето на овој театар. Инаку кога е срушен, на ово место е изградена една жолта зграда во која јас пораснав све до својата 7-ма година, јас живеев точно тука со најкешо. Ние се седиме, беше зграда и старата автобуска станица. Да, и ова место има посебно значење за мене и баш добро што доевме тука го снимело. Нешто што постојано не го знаеме, не си го споделил до сега со јавноста, е врзано за некои пикантни моменти помеѓу тебе, дедо ти, па и неговата супруга. Верувај ми, многу има. Верувај ми. И не сакам да бидам здодевен, многу од тие сум. Не можеш да бидеш ти здодевен, бидејќи. Многу од тие работи ги имам раскажувано тоа, но ќе ти кажам една анекдота која се случи од како умре тој. Во театарот одговорен беше сега пензионираниот актер Кирил Андоновски, Кире Андоновски. Кој ќе умреше некој, Кире одговорен, све знаеше. Кире, ковче кај се зима, која парцела, кај се јавош таму, гробишта се. И сега дедо ми го закопавме, да речеме, третиот, четвртиот денот како умре, државата помогна, организираше се тоа. И Кире Андоновски оди на градските гробишта да провери кај е парцелава, за утре кој ќе го закопуваме, да знаеме каде е. И доаѓа он таму, овие си работот, си копкат. Нели таму? И он доаѓа, добар ден, ајде ли ја работа? И мајсторите ми кажа, добар ден. Вика, Петре Прличко? А тоа е едниот му вика, Петре Прличко не е доаѓал од Сабајле уопште. Да, тој беше другар со тогашниот директор на гробиштата и има боемски моменти така и веројатно некој пат може би се запиле во канцеларијата повие ги ого, ама вика денеска не дојдем никако. Ај да ми бидеш живо и здраво, детуле, да пораснеш големо. На лице, бело и црвено, како тетовско јабоко. Наснага Вита Ела Пиринска. Грлото, бисер да ти рони. Гласот да ти биде, како на Славејче. Славејче, наше убаво. И кога еден ден ќе гледаш во големото сино небо, и ке слушаш славеј, спомни си за нас. Спомни си ја четата во која си се родило. Таа чета, ангелче, се бори за твојата слобода. Небото сега не можеш да му го покажеш. Туку свирни сега како славејче. Нека те чуе. Ја, буќ, буќ. Истински славе!
Много сакам да... Да, гледаш, еве, и сега ми се разлива наспевка на лицето, секогаш кога разкажувам такви моменти за него, понекогаш мислам дека... Дека може би и не би требало, но... Ти кажал некојаш да Игор не се занимава и с това работа? Да, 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 и тој и мајка ми. И тој и мајка ми, тоа е од најдобра намера. Па не сум ги послушал, нормално, и среќен сум што не сум ги послушал. Мислам, јас не можев да видам ништо друго, со најверо. Се занесов едно време дека ако не видам ова, можам да видам добар правник, адвокат, дека затоа што сум речит или не знам што, но не верувам во такви приказки јас. Јас знаев дека ќе видам актер уште на 6 години сега. Тоа може би звучи вака малку лудо, но и Космо дискот изгледа шашаво, ама делува. Се радувам на секој убав збор што ќе го чујам за него. Што би им порачал на младите? Ве нема во театар. Тоа ви порачам. Кај сте? Зошто не доаѓате во театар? Не јадеме луѓе тука. Баш како доаѓате организирано преку гимназија, влезниците се толку ефтини, баш ка не ги плаќате вие, ги плаќа школото. Дојдете во театар. Е, во нашиот театар има представи од за најмали до преку тинејџери до оној најсериозен театар, до комедии, до класични представи. Дојдете во театар. Не е така лошо, а? Гледате колку е убаво. Читајте повеќе книги, читајте македонски автори, сега македонската литература на вистина е на рамниште на овие балкански, се пишуваат многу книги и тоа. Одете на свеж воздух, избегајте од загадените градови, дојдете во Дојран, да ве види Господ, на сонце, на јод, на ветерче. Бидете позитивни и за новата година, три работи ви порачувам. Здравје, здравје и здравје. Уште една работа. Треба ли да се врати на екраните волшебното самарче? Сега имав можност да разговарам со една од уредничките и тешко. Затоа што идеолошки не се поклопува со сегашната матрица. Ако ти текне таму бугари ме мачат ме врага. Да, тоа не е исполнително, тоа е дел од историјата. Па значи не е доволно исполнително. Не е благонадежно. Тоа е веќе политика. Што се замеша политиката во уметноста, во културата, во ова? Но затоа има деца, чии татковци ќе го вклучат волшебното самарче на YouTube. Децата се навикнат и да гледат на лаптоп. Што трајче, дрварче, прикажува една... Мот херој, тоа е за нив херој, дури и за модерниве деца, они не разбираат партизани и германци. Но дете во шо шверцуе, пука, фрла бомби, германци, да тува. Да, тоа за секоја генерација е интересно. Игор, фала ти многу што одвои време. Фала ви на вас што се сетите на дедо Петре. И секоја се радувам кој ќе ме викнат, а тоа е темата. Да се ми живи и здрав. Исто. Чао. Нешто да ви рапортирам. Ја сегде минам и сегде видам.